3. april 2020. година. Термин за вестите на КТВ телевизија. 46 нови позитивни на COVID-19, а две лица починати во изминативе 24 часа. Министерството за здравство информира дека на клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби починаа двајца пациенти. Едниот пациент на возраст од 70 години од Куманово, кој од коморбидитети имал хипертензија и срцева слабост. Неговиот резултат на COVID-19 се уште не е готов. Другиот е пациент на возраст од 68 години од село во околината на Тетово, кој имал артериска хипертензија. Денеска од клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби со два контролни негативни теста на COVID-19 се испишани тројца пациенти кои се во добра здравствена состојба и тие заминуваат дома. Во изминатите 24 часа регистрирани се 46 нови случаи на коронавирус во земјава, по градови во Скопје 13, Куманово 23, Дебар 2, Прилеп 1, Тетово 2, Велес 2, Гостивар 1 и Гевгелија 2. Во изминатото денонокие направени се 389 теста, од кои преку Институтот за јавно здравје 222, преку Ветеринарен факултет 13, Лабораторија Авицена 22, Биотек 20 и Филип II на доктор Жан Митрев 112. Досега во земјава се направени 4506 тестирања на COVID-19. Министерството за здравство информира дека меѓу потврдените случаи од Куманово има нови потврдени здравствени работници позитивни на COVID-19 од болницата во Куманово, за кои Министерството за здравство дополнително ќе ја информира јавноста. Вработените во Drexler Meyer и во наредниот период остануваат дома, потврдуваат од компанијата. Вработените во германската компанија Drexler Meyer и во наредниот период остануваат дома, одлучи менеджментот на компанијата. Ваквата одлука уследи поради актуелната состојба со коронавирусот и откажаните нарачки од компаниите за кои произведува оваа компанија, ни потврди Катерина Бакалова од одделот за односи со јавноста. Поради актуелната состојба со ширењето на коронавирусот, како и прекинатите нарачки од нашите клиенти, компанијата го одложи почетокот на производството. Drexler Meyer ги испорачува во точна секвенца и определено време токму оние автомобилски компоненти што во одреден момент ги нарачуваат автомобилските производители. Доколку нема нарачки од клиентот, не се одвива производствениот процес и не се произведуваат залихи, ни рече Бакалова и додаде дека повторниот почеток со работа ќе зависи од развојот на состојбата со COVID-19, но и состојбата во автомобилската индустрија. И покрај тоа што најголемиот дел од вработените се дома, во фабриката во овој период се вршеле подготовки за повторен старт на производството во вонредни услови и планови, доколку се продолжи со работа да се обезбеди максимална заштита на здравјето на вработените. Сите јавни здравствени установи во земјава функционираат без проблеми, вели министерот за здравство Венко Филипче. Сметам дека сите јавно здравствени установи добро се придржуваат до препораките за третман на итни и неодложни пациенти, пациенти со малигни болести и евалуација на апсолутно секој пациент на стручниот колегиум на институцијата, односно клиниката. Значи, во рамките на клиниките, во рамките на болниците, постои наредба да се утврдат делови во кои што ќе бидат посветени само на овие пациенти позитивни на коронавирусот, тоа се посебни амбуланти, патеки на движење таму каде што нема, например, ќе дадам пример болницата во Струга, сите се препраќаат во болницата во Охрид, но целокупниот на друг процес на третмана на овие пациенти согласно препораката за намалување на обемот на работа, а заради штедење на и поделба на тимовите, сметам дека ниту еден пациент не му е скратена услугата во ниту една јавно здравствена установа. Минимална гарантирана помош за невработените, енергетски додаток за 30.000 лица и образовен додаток за 17.000 ученици. Ова е дел од државната помош за најзагрозените семејства. Со вториот пакет мерки, покрај заштита на работните места, една од клучните мерки е и паричната помош на лицата и семејствата на кои таа им е најпотребна.
Конкретно, на лицата кои останале без работа или биле дел од неформалната економија, има возможување брз влез во системот на социјална заштита преку остварувањето на правото на минимална гарантирана помош. За да ја добијат минималната гарантирана помош, материјалната необезбеденост на лицата ќе се утврдува врз основа на вкупната просечна висина на сите приходи, на сите членови на домаќинството по сите основи, сметано од последниот месец наместо до сегашните 3 месеци. Ова мерка ќе трае 2 месеци и тоа април и мај во 2020 година. На ваков начин покажуваме дека системот на социјална заштита е така дизајниран што лесно се прилагодува на потребите на граѓаните, стигнува до оние на кои помошта им е најпотребна, а најраневите членови на заедницата ниту во екстремните услови како моментните не се занемарени. Затоа предвидовме уште една мерка за подршка на постоечките корисници во системот на социјална заштита. Тие ќе добијат дополнителна исплата на енергенски додаток за месеците април и мај. Тоа се околу 30.000 корисници кои ќе добијат износ од по 1.000 денари за месец април и мај. Целта која нема алтернатива е домаќинствата во ризик да ги пребродат тешкотиите сега, за да има можност кога работните процеси ќе се нормализираат и тие да бидат во состојба да се вклучат во активните програми за вработување на пазарот на трудот. На вчерашната седница владата донесе уредба со која што условот за потврда за редовност за исплата на образовниот додаток за третиот и четвртиот мерен период од 2019-2020 година учебна престанува да важи. Тоа значи дека правото на образовен додаток ќе продолжи да се исплаќа без разлика што имаме услови на неодвивање на редовна настава и тоа не само за наредните месеци, туку и за месеците кога редовно се одвива беше наставата, односно јануари и февруари. Целта е, ке повторам, да се олесни пристапот на семејствата без приходи или со ниско приходи до детските права. Во превод тоа би значило дека околу 17.000 семејства со деца, односно 17.000 деца, ке го добијат ова право на образовен додаток, кој што изнесува 700 денари по дете што е во основно училиште и 1.000 денари по дете кое што е во средно образование. Исто така, со цел да го олесниме пристапот до правата и да се придржуваме до препораките на владата за спречување и превенција од ширење на вирусот, се продолжуваат и сите рокови за поднесување на барања за остварување или обнова на правата, како што се еднократна парична помош за новороденче, барање за остварување или продолжување на правото на родителски додаток за трето и четврто дете, и тоа за 3 месеци од денот на истекот на траењето на водредната состојба. Она што сакаме да го порачаме е дека Министерството за труд и социјална политика секојдневно комуницира со своите корисници и го прилагодува системот на социјална заштита да одговори на нивните пакети, на нивните потреби. И токму затоа во изминатиот период преку центрите за социјална работа се поделени над 600 пакети со хигиенски продукти за семејствата кои што живеат во субстандардни услови. Договараме и правиме дополнителни напори за дополнителна испорака на хигиенски продукти заедно со нашите партнери од UN агенциите. На барање на лицата со попречено се направи дополнително ослободување на слепите лица, на лицата кои што имаат потреба од придружник за работното место и лицата кои што се движат со количка, а заедно со нашите партнери од Обединетите нации работиме на воспостување на сервис за лица со попречено токму на нивно барање. Она што дополнително би сакала да го порачам, а е на некој начин предизвикано од вчерашниот настан кој што сите го сведочавме. Сакаме да испратиме една порака до нашите сограѓани. Значи, системот за социјална заштита функционира, центрите за социјална заштита се функционални, сервисите работат непречано. И ги охрабруваме сите кои имаат подршка
потреба од било каква помош и подршка, особено оние кои што се жртви на било какво насилство, да се обратат во центрите за социјална работа кои што непрочено функционираат и во овие вонредни услови. Полската болница која се постави во Скопје ќе биде во функција веќе од почетокот на наредната недела. Граѓаните од својата држава и своите институции очекуваат две едноставни работи: да бидат брзи и да бидат ефикасни во решавањето на проблемите. Тоа особено важи во ситуации на вонредна криза, во ситуации на епидемија од која што со право се загрижени и граѓаните, страда и економијата, и тоа е една криза која што го мобилизираше практично целиот свет. Ние во услови на ваква криза покажавме дека институциите можат извонредно, брзо и квалитетно да соработуваат и да ги решат проблемите. Нешто што многу често граѓаните ни го замерувале и сметале дека е слабост на нашата држава. Сакам да кажам дека иницијативата дојде од страна на Министерството за здравство, мислам дека имаат добра идеја, но од друга страна и двете клучни институции, градот Скопје прво, а потоа и Министерството за одбрана и армијата, ја искористија шансата и покажа дека институциите се тука не за да се изгубат во бирократските лавиринти, туку да го решат проблемот. За извонредно кусо време, прво беше расчистен овој простор, јас исто ги гледам сликите овие денови, изгледа како да е на друго место снимано, расчистено со стари и срушени згради, израмнет целосно просторот и поставена оваа мобилна болница. Сакам да кажам дека навистина инженериските единици на армијата, но и тимот во Воено-медицинскиот центар на армијата, покажа дека се тука кога треба, и веднаш се мобилизира и обезбедија и ваков навистина квалитетен резултат. Тука не запира ангажманот, како што гледате, сега почнува целосното опремување на оваа мобилна болница. Ние се надеваме дека нема да мора да се користат сите капацитети, меѓутоа државата мора да ни обезбеди дополнителни капацитети и тоа најдобро е, како што е сега, во кругот практично на клиничкиот центар. Можевме да разгледуваме и други опции, меѓутоа оваа варијанта да имате се во непосредна близина на инфективната клиника, навистина е квалитетно, добро и ефикасно решение. Дополнително сакам да кажам дека ова активирање на така наречената РОЛ-2 мобилна болница покажува како и во вакви ситуации може да помогне членството и сојузништвото со НАТО земјите членки. Оваа болница и целокупната опрема во неа е практично донација на еден од нашите силни поддржувачи на патот кон членство во НАТО, а тоа е Норвешка, и очекуваме и во следниот период да добиеме дополнителна медицинска поддршка за овој проект. Тоа покажа дека членството во НАТО значи и поддршка тогаш кога највеќе ви е потребна. Инспекцијскиот совет информираше дека од 28 март до 1 април во земјава биле извршени 5213 инспекцијски надзори. Според податоците, најголем дел од контролите во период од овие 5 дена, вкупно 4261, ги направил Државниот пазарен инспекторат. Од нив 823 надзори се однесуваат на замрзнатите цени на одредени производи, додека останатите 3438 надзори се однесуваат на контрола на работата на трговските, услужни и угостителски објекти. При тоа во овој период се затворени дополнителни 20 угостителски објекти во повеќе градови во нашата држава, како што се Скопје, Гостивар, Тетово, Струга и Битола. Истовремено инспекторите во повеќе градови низ државата направија визуелни контроли, при што констатацијата е дека поголемиот дел од угостителите ги почитуваат мерките. Во овој период Државниот пазарен инспекторат интензивно ги контролираше и кафематите. Од инспекцијската контрола направена во Штип констатирано е дека 34 кафемати не работеле. Дополнително, пазарниот инспекторат покрај контролите на угостителските објекти, како што знаеме, задолжен е со одлука на влада да ги контролира и замрзнатите цени на одредени производи, па така во овие 5 дена утврдени се помал број на зголемување на цени на цитрусно овошје и други производи. И во сите тие случаи, по укажувањето од страна на пазарните инспектори, цените се вратени на оние цени утврдени на 11 март.
Истовремено, по излегување на терен од страна на инспекторите, е констатирано и дека има голем број на неосновани пријави за зголемени цени, особено на лимони, кај одредени трговци. И со оглед на тоа што се располага со ограничен број на инспектори, уште еднаш апелираме и замолуваме пријавувањето да се прави само кога на вистина има реални непочитувања на владините мерки. Дополнително, од страна на Државниот пазарен инспекторат е постапено и по една пријава за фалсификат средства за дезинфекција, по-конкретно станува збор за фалсификати на средствата Екосал и Дезентал, при што надзорот е се уште во тек. Државниот санитарен и здравствен инспекторат во овој период изврши вкупно 74 надзори. Дополнително во овие 5 дена издаде и вкупно 1019 дозволи за влез на професионални возачи на товарни возила во Република Северна Македонија. Уште еднаш напоменувам дека станува збор за дозволи кои што се потребни за непречено снабдување на државата со необходните стоки, но секако согласно посебниот протокол за влез и движење на територијата на Република Северна Македонија, донесен од страна на Министерството за здравство и Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Од страна на здравствените и санитарни инспектори, констатирано е дека возачите се придржуваат на пропишаните препораки за заштита од вирусот COVID-19. Агенцијата за храна и ветеринарство во периодот од 28 март до 1 април спроведе вкупно 277 надзори во повеќе градови низ државата, и тоа во маркети, угостителски објекти, месарници, производствени објекти и зелени пазари. При тоа изречени се 22 мерки, најчесто поради неспроведени обуки за основни знаења за безбедност на храна. Потоа исто така поради работа на вработени без здравствен преглед за санитарна книжка, и во тие случаи вработените се веднаш одстранети од објектите. Исто така издадени се и 5 решенија на месарници и маркети поради констатирана лоша обшта хигиенска состојба и е наредено веднаш да се превземат мерки за дезинфекција, дератизација и дезинсекција. Државниот инспекторат за транспорт во овој период направи вкупно 155 надзори. При тоа е констатирано дека меѓуопштинскиот сообраќај е се уште во голем обем редуциран, односно истиот е редуциран за скоро 90%, а додека меѓународниот линиски превоз на патници констатирано е дека се уште е во целосен прекин. Малмет или Агенцијата за лекови во овој период изврши вкупно 32 надзори, и при тоа е констатирано дека нема специфични отстапувања, секторот ги почитува препораките, се одржува ред во аптеките, се дозволува влез на ограничен број на лица во аптеките, а цените се согласно препораките и одлуките на владата. Државниот инспекторат за труд пак реализираше вкупно 414 контроли, при што се донесени едно решение и 22 укажувања за работодавачи кои што не постапиле по препораките на владата. Најголемиот дел од овие надзори на трудовите инспектори биле поврзани со постапување по преставки за платено отсуство на родител на дете од 10 години, самохран родител, бремени жени и хронично болни вработени лица. Трудовиот инспекторат генерално констатира дека поголемиот дел од работодавачите ги почитуваат препораките за заштита на своите вработени од коронавирусот. За крај, уште еднашка сакам да потенцирам дека инспекцијските служби продолжуваат со интензивна работа на терен, искористувајќи ги максимално своите капацитети. И уште еднаш порачуваме дека секој еден кој што нема да ги почитува овие мерки кои што се донесени од владата заради заштита на јавното здравје и животот на граѓаните, ќе биде санкциониран без исклучок. Штети врз земјоделските култури ќе има поради лабниот бран кој ја зафати земјава, вели во изјава за КТВ нашиот стручен соработник професор доктор Христо Учков. Наместо влегување во еден пролетен амбиент, ние имаме фактички враќање на зимата со врнежиот снег, каде што во
Република Македонија гледам дека има и до 50-60 сантима во Битолско, планинските места и така натаму. Но, ние тоа што во нашите емисии редовно го збориме дека на вистина до 14-ти ќе имаме такви турбуленции од времето, тоа се и оствари. Факт е дека ќе имаме големи штети во земеделското производство, бидејќи покрај врнезите од снег, ние имаме ноќни ниски температури, а знаеме дека одредени овошни видови, овие сензибилни видови, како што е кајсијата, сливата, крушката, праската, бадемот, тоа се култури кои беа во фаза на предцветување, оплодување и така натаму, а таквите ноќни ниски температури секако негативно ќе се одразат. И тоа што го предпоставувавме точно со изјаснување на времето, ноќните температури дојдоа во одредени локалитети и до минус 8 степени Целзиусови и навистина ние ќе имаме големи штети по овие култури и нормално по оној нормален старт на вегетација кој беше евидентен по врнезите од дош. Но секогаш ние збориме дека времето е непредвидлив фактор, понекогаш човек треба да се прилагодува према времето како така значаен фактор. Што се однесува до што сега земедовските производители треба да преземат. Тоа е значајна работа од стручно практичен аспект. Сега не преостарува ништо друго да очекуваме консолидација на времето, иако има пак најава на врнежи од дошт, но ќе се стабилизира времето, каде ќе се види таа штета колкава е кај тие култури, овај овошни култури, и на основу тоа треба да се изврши еден превентивен третман со компатибилна комбинација со фунгицид, инсектицид и така натаму, а сето тоа да биде со консултација со стручно лице. Што се однесува до градинарските култури, тие бидејќи се под пластеници, голем дел од производителите беа предупредени за тоа и тука штетите не се така големи, бидејќи добра херматизација на пластениците, па дупли најлони и други мерки кои ги преземаа раноградинарите, тука има незначителни штети по однос на тие ниски температури кои ги имавме овие дени. Водата од Лукар е исправна и може да се пие и без проувривање, информираат од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Од Центарот за јавно здравје Кавадарци информираат дека резултатите од последните земени мостри од водата за пиење од градскиот водовод Лукар, како физички, хемиски, така и бактериолошки, се исправни. Ова значи дека дадената препорака за задолжително проуривање на водата пред употреба се укинува, вели доктор Трајче Ризов, специјалист по хигиена во Центар за јавно здравје Кавадарци. Поради наглото топење на снегот од кожув и обилните врнежи кои ги имавме во минатиот период, доведоа до заматување на водата за пиење, па од тие причини Центарот за јавно здравје издаде и препорака за задолжително проуривање на водата, која сега се укинува. Утре облачно со повремени врнежи од дошта на повисоките планини од снег, пообилни врнежи ќе има во јужните делови, ќе дува умерен ветер од североисточен правец, температурата во интервал од 4 до 11 степени. Емитувавме вести, благодарам за вниманието, не заборавајте дека за време на викендот полицискиот час почнува од 16 часот и ќе трае до 5 наутро, а вечерва е од 21. Останете дома.